Криминалот во Штип е во експанзија, а граѓаните се жалат и се чувствуваат несигурно. Од нивните домови и гаражи се краде буквално сѐ, а криминалците со празни раце не излегуваат по ниту една цена. Тврдат гледачи на телевизија Стар во емисијата „Проблем или песна“. Околу 2000 евра имам оштета. Кондурите ни земаа, алиштата, палтињата. Гаражата разбиват веќе пет пати, шест. Се од гаражата му изнесеа на детето. На брат ми од Германија, украдено останало, таму им греалици, мрелици, не знам што е. Пиштоли, броз, има, железо што се зема, бе. На мене, тај брат од Германија, на мене, а колата паркирам околу млато му каде сред ден таму. И повлегле унатре, се распрталиле. Урегал, мегал, се што има. Граѓаните бараат поголемо присуство на полицијата, бидејќи со крадците не можат да излезат на крај, бидејќи тие веќе не се плашат од домаќините. И тоа ги гледат луѓето, фамилија, вика, бабо, соберат се, вика, сите, вика, па да ги испудат. Освен овој, полицискиот билтен од пред неколку дена посочува на уште два вакви случаи, кога домаќините и крадците се нашле очи во очи, а пошто имало и физички инциденти. Оваа состојба повторно упатува кон толку споменуваните улични позорникари, кои на граѓаните им недостасуваат. Да има улични полицајци. Па добро е да се оде, тоа едно време одеа. Ја не сум многу стар. А дали треба сега? Сега ли? И како мене треба веќе, бе? Тоа се знае, треба тука да контролира се вечериња, денеска, десава се некои работи што викате. Треба. Зошто? Па треба да се унадува, контролира ова народ, младите. Обавезно, обавезно треба. Треба, како се не треба, тоа. Се се десава, разни работи, се работи.